Radosna vest. Имаме одлични правници на наша страна. Со просек далеку повисок од 6,2. Тоа значи, тоа народно обвинителство ќе биде ЕПТЕМ специјално. Тужбата е комплексна, тоа го напоменавме. Ќе треба и други специјалисти, научници, професори да се приклучат. Меѓутоа, тоа ќе биде една касетна бомба. Една касетна бомба, како што е народов бомба со своите бара. Кога ќе се отвори и кога ќе удри по поединци со право, по меѓународни мешетари со право и со факти. Нашите судови, меѓутоа, ако нашите судови не одговорат поради високиот просек или нискиот просек, ќе одиме на меѓународните. Една имавме во Хаг, ја добивме. Така што радоста и надежта дека не сплотат. Секој од нас, десетици илјади луѓе, ќе се подпишат на таа тужба. Затоа што секој од нас е оштетен од оваа ситуација. Душевната болка на која сакаат да се повикуваат е огромна. Посебно кога станува за душата, збор за душата на еден народ. Овие понижувања и овие местенки, прекршување на правото, нема да поминат. И, како и секогаш, ни треба вашата подршка и вашите срца. Секогаш, секој мене! Македонија! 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 Радувајте се и не предавајте се!